За првпат во Македонија, кардиолози и кардиохирурзи извршија зафат на пациенти кои се под локална анестезија. Една од четирите интервенции по прв пат е направена со локална анестезија, а тоа значи дека пациентот бил во свесна состојба додека се работела интервенцијата. Со задоволство сакам да информирам дека за прв пат во историјата на Македонија се изведе процедура ТАВИ на пациент кој што не е во анестезија. Значи, би рекол, ова е процедура која што е за прв пат во Македонија изведена, и во јавно и во приватно здравство, но веројатно и малце пошироко од Македонија и во поширокиот регион. Обично овие интервенции ги прават со анестезија. Постапката се врши на буден пациент и се става залисток без да се запре срцето и без да се отвори градниот кош. Јас сум многу горд зашто ги правевме првите ТАВИ процедури и првите процедури на свесни пациенти заедно со нашите колеги од кардиологија. Тоа се кардиолошки зафати со помош на кардиохирург и пациентите се многу добри, сите се свесни и мислам дека идните денови ќе можат да одат дома. Кардиолозите ги подготвуваат пациентите, а кардиохирурзите ја подготвуваат артеријата на ногата и заедно се поставуваат залистоците, појаснија докторите кои ги вршеа операциите. Се надевам дека бројот на интервенции од овој тип во нашата земја ќе расте за задоволство на сите пациенти. Пациентите кои подлежат на ваков зафат обично се на возраст од над 75 години, но старосната граница, како и тежината на пациентите, се поместува. Фондот за здравствено осигурување во координација со Министерството за здравство секако ги планира и обезбедува потребните финансиски средства за вршење на овие процедури, така и за оваа процедура во наредниот буџет за 2016 година може и да објавиме дека најмалку 20 милиони денари ќе бидат расположливи за овие две клиники за да ги развиваат и да ги вршат овие процедури врз оние пациенти на кои што е воспоставена медицинска индикација за тоа. Државната кардиохирургија работи во полна пареја и речиси да нема слободен кревет.